Ете не повторно назад во студиото на емисијата во тека, каде што продолжуваме понатаму, секако со темите кои што ги поставивме и во првиот дел од ова денешно издание на емисијата во тек. Темите за сите оние кои што ете може би се приклучивте малку покасно, на темите на кои што денеска можете да зборувате се однесуваат на првичната тема на македонскиот јазик и тоа колку го штитиме македонскиот јазик, и втората тема поради обилните дождови се излеа неколку реки во Македонија, се излеа реките Треска и Белечка, каде што ете се јави една гледачка од струшкиот дел, каде што вели дека и таму има поплавени куќи. Токму и прашањето кое што се однесува на втората тема е колку всушност ние се грижиме како граѓани за нашите реки, за тоа дали фрламе ѓубре во реките и колку всушност општините редовно ги прочистуваат реките и нивните корита. Како што кажав, првата тема, колку го штитиме македонскиот јазик, исто така отвори неколку гледач, отворија интересни прашања во однос на тоа, ете, зборуваме македонски јазик, навистина рековте дека и ние водителите и презентерите треба да го негуваме македонскиот јазик, тоа се однесува и на сите граѓани на оваа држава, меѓутоа од друга страна, навистина имаме влијание и од западната страна, и од англискиот јазик, имаме влијание и од српскиот јазик, и доста србизми се користат во македонскиот јазик и во секојдневното комуницирање. Исто така и оно што беше доста интересно, дека кога станува збор и кога ни доаѓаат гости од страна, навистина гледаме да зборуваме на јазикот на кој што тие зборуваат, конкретно зборувам за бугарскиот и за српскиот јазик. Секогаш со цел да удоволиме на таа страна, се трудиме некако да ги зборуваме тие јазици. Меѓутоа, колку од друга страна го штитиме македонскиот јазик, колку се трудиме да зборуваме, да говориме правилно, литературно македонски. Како што реков и во првиот дел се исклучи, односно моравме да исклучиме гледачката, секако се во интерес на времето и на вестите кои што следуваат секој ден во 12 часот, така што во овој втор дел, како што споменав и претходно, ќе може гледачката повторно да се јави и да се ја доискаже мислата. Да, имаме и гледачите. Кажуваат од режима, имаме и гледач на линија. Добар ден, повелете. Ало? Добар ден, повелете, во програма сте. Во врска со втората тема од поплавите. Добро. Сега со овие временски промени, климатски што се јавуваат, секи имаме пообилни дождови, а Скопје е тотално разурнато под коритото на градот. Да. И да не беше браната Козјак, до сега Скопје неколку пати ќе беше поплавено. Замислите сега овие дождови да дојдеа од Кичево и од оваа потреска, они се задржуваат во браната и подхитно треба сите тие објекти што се направени во речното корито да се отстранат, затоа што реката си има свој габарит кој е прорачунат при поплавите од 60 и која таму година, да, биле. 62. 900 кубни метри е пројдено вода во секунда испод камениот мост. А ние сега имаме овде некои се мали мостчиња кои тоа не можат да го направат и најверојатно ќе дојдеме во ситуација да ги рушим. Јави, ќе ги рушиме кога ќе дојдеме во ситуација да сме поплаве. Yes. Затоа што ќе прават бариери. А тие поплави не може да се избегнат. Еве, една сена се излива и тоа се катастрофи кои се јавуваат. Чим се појавуваат дождови со 300 литри за 24 часа да паднат, тоа се огромни дождови и тие треба да се сега припремаме управо за такви, балте не би рекол, тропски дожди. Кажете ми, господине, добро, то порано немаше такви обилни дождови? Не. Имало, да речеме, пред 20-30 години. Имало, имало, тоа се катастрофи кои се појавуваат, али се многу помали. Тоа посебно што беше сега со Стајковци тамо, тие работи во Македонија редко се има забележа. Така. Добро. И сега се повеќе кијаме, затоа што немаме, имаме, видите, димата топла. И тоа е тоа. Да. Добро. Благодарам. Ви благодарам и вам за вашето јавување. Имајте убав и пријатен ден. Да, и претходни уште еден гледач напомена токму за оние градби кои што ги имаме на самата река, дека го сопираат водостојот, природниот тек на реката.
Така што кое е вашето мислење, дали и може би несоодветното градење може да допринесе до едно изливање на реката Вардар. Конкретно зборуваме за таа река. Што се однесува до другите реки, што сметате, која е причината? Дали може би ненавременото чистење на речните корита, може би неодговорноста на граѓаните или пак на општините? Да, го слушнем и следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Јас би сакал да поразговараме малце околу таа првата тема. Добро. Колку ние го штитиме македонскиот јазик како Република Македонија. Да. Значи, прво и основно, ако тргнеме дека постои институт за македонски јазик, која е неговата фактички состојба, важност, значење и улога во општеството? Ако на секоја високообразовна установа конкурсот кој што се објавува за годишни меѓународни и какви и да е конференции и исклучиво се објавува на англиски јазик. Јасно. Што понатаму ние да зборуваме, бадиела и да отвараме теми и дилеми, кога нема кој да застане да го штити јазикот. Значи, ако просветните работници, ако универзитетските професори и таа фела која што е на ниво задолжена да го штити на самиот почеток јазикот, не го штити, тоа што остана за нашите граѓани, најниските слоеви од општеството, граѓаните, без смртниците обшти или било како да ги речеме. Од друга страна, македонскиот јазик, прво и основно, јас не го слушав разговорот ваш. Добре. И на останатите кои што се јавуваа на телевизија. Меѓутоа, најчесто застанете и следете ги телевизиските програми или новинарските изјави од некаде и ќе видите колку диалекти се вклучени во говорот. Понатаму, ако ова е мас медиум кој што се користи, кој што го слушаме ние и треба да го почитуваме и таму се презентира македонскиот јазик, за понатаму нема што да зборуваме. А за втората тема само два збора сакам да кажам. Секако господинот убаво си кажа за поплавите, за едно, за друго, за сливовите, за водотеците и се друго. Меѓутоа, токму заради тие такви поплави е направен и насипот од пред Маджари. Добро. Надоле до Катланово. 79-та поплавите што беа после една недела максимални дождови непрекинати, точно ради тоа беше појавата. Нерегулирање на водотеците во Република Македонија соодветно како што е потребно. И сега го имаме истиот случај. Вардар, реката ја преплавивме со објекти внатре, во самата структура на реката, кај што е матицата. Понатаму нема што да се разговара. Тоа што ми ја спречува водата нормално да тече, таа мора лево или десно да си најде пат. А водата секогаш наоѓа пат. Так. Благодарам многу. Да. И благодарам и вам за вашето јавување. Имајте убав и пријатен ден. Добар ден. Добар ден. Повелете. Сакам прво за првата тема. Колку го штете на македонскиот јазик? Многу малку. Иако Македонија изобилува со локални наречија, тоа е богатство. Меѓутоа, законски регулирано до јавна комуникација, почнувајќи од државниот врв, од председателот и така натака, сме обврзани сите да го користиме македонскиот литературен јазик. Да. Ова го упатувам порака, повика, ако сакате, сватите го до политичарите, во јавен настап да зборуваат исклучиво македонски. Бидејќи, до сега Ангела Меркел, францускиот председател и други, воопшто не ги имам слушнато да зборуваат на други јазици, сем на својот мајчин, на германски, на француски. За втората тема. Добро. Од ова што го гледам на телевизија, ваша и на другите, сватливо е да давате инсерти од она што се случува со реката Пена, Треска, Црна и така натака и Сатеска. Меѓутоа, несватливо ми е како може само 10 секунди да дадат телевизија за она што се случува во центар Скопје. Треба многу по-обширно тука да го информирате народот, за да видиме сите, посебно ние од периферија, колку пречат оние глупости што се изградија во течението на реката Вардар среде Скопје, тие гали, метални и така натака, па нормално е дека постои опасност од изливување, од излив на Вардар и поплава на општина центар.
Благодарам. Пријатно. Ви благодарам за вашето јавување. Имајте убав ден. Колку го штитиме македонскиот јазик и втората тема поради убилни дуждови се излеаја реките Треска и Биличка. Како што реков, има ситуација каде што во Кичевско се поплавени куќи, исто така и во Струшкиот регион, и велат од таму дека ете во Кичевско се дури евакуирани лицата кои што живеат во тој дел каде што се поплавите. Да го слушнаме следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Овака се околу дозо што беше во саботата на наш. Добро. Ја мислам дека не беше толку опасно, мислам и не беше толку силен дожд што требаше толку да страхуваме што се направија толку штети. Меѓутоа, штетите се направени од некултура човечка. А за те вака, јас се зборам вама кај што живеам ја. Добро. Има отрок кај што има корито се, али тоа корито е наполнето полно со ѓуре. Имаме управен, мислам, одбор. Добро. Во селото, каде што работи најпоштено, најреално, најси. Не знам што, како да ви кажам, значи, хуман. Имаме од нашите печалбари добиено трактор и друга механизација за се што е потребно за селото. Меѓутоа, не може човечката култура никој да е тера со сила или со пара да биде културен. Се напај тука од училиштето, од школото до реката, тоа беше катастрофа, тоест работи за селото Буковиќ. И се што е тука виновна? Виновна е општината? Не е виновна општината. Ја знам да критикувам и општина и не сакам, не значи дека ова ја фалам општината. Општината или градоначалникот или околу градоначалникот не ги терат луѓето со сила да фрлат ѓубре во тој канал. Е, сега изненадно фрлат ѓубре во каналот? Па да. И сега ние собираме, пошто имаме формирано и одбор каде што работи, како што и кажав, и собираме пари по 250 денара и плаќаме два работника кои што го чистат селото. Добре. Го чистат ѓубрето, има место кај што се фрла ѓубрето. Значи, секој дневно е тука, значи, 2-3 години наназад, селото личи на стил. Меѓутоа, не може секој одборник да биде чуар на секој граѓанин каде што живе, што све ќе фрли во или како депонија ќе фрла во каналот или било како. Да. Затоа, ова е нечовечка култура, почнувајќи тука од кај што ви презентирав ја, ни села Македонија. Так. И во овој случај, среќа што немаше снег 50 сантима. Да имаше 50 сантима снег, ќе беше катастрофа пошувајќи од целото муе тука, пошто сите се жала, се собра вода, па остана кори вон реката на таму наму. Па среќа што беше снегот 5-10 сантима во Осој, иначе да беше 50 сантима. Јасно. Не знам во каква ситуација ќе бевме ние селаните. Значи, сегде е пробиена вода. А не беше толку, да кажеме дека којде колку дошт наварна. Так, добро. Ова е само човечко. Затоа, човечки фактор, велете дека. Да. Човечки фактор. Не може обштината е виновна за нешто друго. Меѓутоа, за ова регулирање на селата, регулирање на другите работи во населението кај што живеат граѓаните, тоа сме ние граѓаните. Околу јазикот, исто да ви кажам, некако не ми е јасно колко е заштитен македонскиот јазик. Македонскиот јазик е заштитен, ја не знам зашто, не го разбирам. Сварно прашање, да, да видам. Тоа е во однос на секако колку ние се трудиме да зборуваме литературно македонски, колку се трудиме да го заштитиме и колку го штитиме всушност, ете и од други влијанија македонскиот јазик, зборувам секако од влијанијата на останатите јазици. Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Добар ден.
повелете. Ја би зборувала за овие поплавите. Ајде, повелете. Да речеме дека не се многу големи поплави, тоа е нормален дош. Али, зашто доаѓа тие поплави? Од неправилно поставени урбанистички план куќи. Значи, посебно да шеме за Гостиварско Солдадо, тоа беше страшно нешто. Значи, усадени куќи во брдото и сечена шумата околу и нормално кој ќе има дождови не може водата да се собира во корењата на дрвата, него директно иде на куќите. А тие немаат поставено, да речеме, овие бетонски подпори, нели, бетонски пост подпори. И нормално дека ќе и после тоа кога ќе станат тие несреќи, е сега да бараме општинава да ни ја плати оштетата. Зашто? Кој ги терал да прават такви куќи без урбанистички план, без дозвола на общинарите, на дечеве, тие што се градоначалниците, и после на диво градени, многу има куќи градени диво. Еве седен рече предходно за што беа тие поплавите тука кај ова од Мачази до Катланово. Ја речеме ние се возиме со автобус и гледам која е причината што остануваат тие поплави. Правени се куќи на земјоделско земјиште. До самоти пато тука и сега има тука корито, нали ова има како се викате овие дрбори, ова. Добро, не шакти, него. Добро. Што треба водата да поминува. И сега, една куќа направила мовченце, доле го затнала за ѓубре. Друга па скрос изградила мовченце и сега како може да решеме градоначалникот да нареди да се исчисти каналот. Значи секој кул како бу текнало, така си направил влез за на главната улица и нормално корења од дрва да решеме на тоа. Значи треба градоначалниците, пошто тоа е многу диво направено, не може да се поправи, направена е куќата, да ги натераат сите граѓани што имаат такви куќи на поред каналите, да ги ископат, да си направат само бетонски мовчиња за поминување, а доле да биде проточно, за да може водата да се движи. Нема шахти, еве да речеме Ергеле, Тубарево, градат куќи на диво, а никако немаат, значи немаат ни шахти, немаат ни канализации. Значи се градат куќи без канализација, без водовод на диво и после ајде општинава градов Скопје да плати донади. Друго, зашто не викат нас ова грците цигано-скопи? Знаете зашто не викат цигано-скопјани? Затоа што сето ѓубре, ајде посматрете го Вардар, од Гостиварско нагоре, од Тетовско, водата носи флаши, ѓубриња нагоре, да, надоле. И знаете ли дека едно време рекоа грците, абе вика овие скопјанчишта, вика, да нека стават филтри тука, сето тој отпад иде во Егејско море. Така, нека стават, вика, да се договориме ние двете држави, да се направат едни филтри, да тоа ѓубре се задржува и да се српи да се носи. Ние, да ви кажам, ние овие балканците сме таков народ. Еве гледав една емисија во Дубровник. Ти вика, абе огромно ѓубре во Дубровник, пазите, што некојаш било чисто било морето, и констатираат дека ѓубрето доаѓало од Албанија. Значи, не чист народ, не сакам да ги вредјам, фрла се какви ѓубриња се наталожуват, и овие дубровчаните имаат проблем со тај ѓубре. Еве да речеме за бродовите. Точно е. Ама како ќе се реши тој проблем? Тие се под концесија дадени, да речеме, на 20-30 години на тоа. Е, кој ќе биде решението? Градоначалникот да нареди сите што ги имаат тие бродовите, тие веќе не може да се рушат, затоа што тие дале пари на општината, ли, тако било. Треба за бродовите кои што се на реката Вардар? На реката Вардар. Добро. И мене не ми се допаѓа на тоа. И нели околу е ѓубре. Па да, нека нареди градоначалникот, ви извините, не може околу бродот да има ѓубре, секое, нели така е? Так, да. Да наредат, да, бе, нема, он го ставил. Закон, го ставил под концесија, бродот го станал, и сега обштината што ќе прави, са ќе му го рушили, он дал пари на обштината, ли на некој, ли подметил, ли што напил тоа. Тоа се тие правнишки работи, што ние се имаме проблеми со тие правни работи. Еве, држеме наводно. Ајде сега нека удри некој дош, не тоа голему дош да биде кузе како на тоа, све ќе ги поплави сградите. Ета се, а кој дал тоа дозвола? Значи, се е тоа така. И овие за цигароскопите, шо ви кад гртите на тоа, значи да се направат филтри. Зашто само тој дел Гостиварско, Тетовско има проблеми? Зашто? Затоа што не поседуваат, да речеме, овие заградба на куќи
На диво ги прават или фалсификовани документи на куќи и после државата ги плати. Добро, госпоѓо Јонгос, сфативме вашата поента, да не се повторуваме, секако да оставиме време и останатите гледачи да го кажат своето мислење. Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден, повелете. Добар ден. Повелете, во програма сте. Бадува првата тема. Хајде. Се бране стадо од волци. Се бране куќа од други куќини, било што. Јазик, од кого да браниме ние јазик? Во Македонија ли? Како јазик да бране македонски да го браниме од кого? Или па да го делиме со некој? Ова Македонија си имали јазик. Само рипато ги доле. Нека си рипато, ние на работа. Ме тука ние дома, од кого да се браниме? Или е срамо за тоа? Добро. Ја кога викав на луѓето да се бара за јазикот, да се бара на референдум. Овие не бабичките гледа името. Кој име го брават? Ми име, имаме ни јазик, ни узема се јазикот, ни на крајот и државата. И што ќе правиме после? Свира, Рајко игра Трајко. Добро. Ви благодарам за вашето јавување. Колку го штитиме македонскиот јазик и втората тема, поради обилни дождови се излеаја реките Треска и Беличка. Како што кажав, има и доста поплавени куќи. Добар ден, повелете. Сакам да кажам, и што прага врачални го Шилегов, па нека земе таа река, нека чисти, нека го недат. Не само излези и се дуга таа река. Добро. Тоа работа на градоначалнику. Која работа? Што го треба да вие? Па што треба градоначалнику да прави? Па да собере народ, да чистат, да вредат. За тоа го избраме. Не го избраме за кој ден, зашо да го гледаме како лепотар. Добро. Ви благодарам за вашето јавување. Имајте убав ден. Да го слушнеме и следниот гледач. Добар ден, повелете. Добар ден. Повелете. Сеувано, Филип. Драго ми е. Повелете. Почесто ги гледам ваши емисии и народот само коментира за името, за презимето, за езиците, до не знам што уште не, што буквално нема познавање во ништо. Е сега, најголемиот проблем во Македонија е криминалот и потеклото на името. Да видиме од каде овие богаташи се стекнале со толкав голем имот. И да не му се фрла топката на народот за името, за безимето, но стоп, се окупираме со буквално безвеза некој работи, што стварно не можеме да ги решиме ние. Али давајте емисии да видиме до кај со криминалот. Колку милиарди евра се изнесли од Македонија. Утробата е превртена на Македонија. Тука да се стационираме, да видиме тој проблем да го решиме. А после се другото е, мислам, тековно така ќе се решава проблемите. Тие не се многу големи проблеми, да ги речам. Него криминалот е најголемиот проблем. Финансите, кај се, мислам, овие, шо изслушане во бомбите, колку пари се одлејани од Македонија. Добро. Ви благодарам за предлогот. Во секој случај, да, убава идеја, убав предлог дадовте, да отвориме една таква емисија, колку пари се изнесени од Македонија. Секако тоа ќе го направиме во некоја од следните емисии. Денеска зборуваме на сосема поинакви теми и јас би сакала да се задржите на истите со цел секако да можеме да вклучиме повеќе гледачи токму во оваа емисија, да не трошиме време на останати теми. Секако и овие теми кои што ги отворивме денеска се доста важни, затоа впрочем и ги поставуваме овие две прашња што се однесува до македонскиот јазик и до реките кои што се излеа во Македонија. Секако што се однесува до реките, во последниве неколку години имаме често изливање на реките и граѓаните честопати се соочуваат со поплавени домови. Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Ало? Повелете, во програма сте. Да, ли, ја ништо не слушам. Повелете, зборете со мене во на вашиот телефон. Бакам, да, зборете. Ај, ќе ве слушам преку телевизорот. Значи, јас сум Андреја Кимовска од Титова. Драго ми е, повелете. И се јавувам во врска со
првата тема, колку го штитиме македонскиот јазик, се зависи у кој контекст се работи тоа штитење. Као прво, ние македонците увек се прилагодуваме да кога ќе разговараме со некој било кој од надвор, пошто ние познаваме повеќе југословенски јазици, значи ние увек се прилагодуваме према тие луѓе. Ако зборуваме со некој србин, ние одма српски избориме, затоа што треба правилно да се уштитиме својот јазик и да избориме на македонски, они колку толку ќе ни сватат. А не, ние со србите српски избориме, со бугарите бугарски, со словенците словенски, со босанците босански и ред други работи. Е сега во смисла на штитење, во смисла на штитење за јазикот. Јазикот се знае македонски, е македонски прв јазик во Македонија, мислам, сега да бидеме реални. А споредни јазици може да имат полно. Сите тука, што се, например, Срби, Албанци, Бошњаци, Ром и... Власи. И, сите националности и нации што живеат тука да имаат право да зборат на нивниот јазик. Никој не им забранува. Али прв треба да биде македонски. Воедно би сакала да го поздравам роденденот на мојот син Степан Јакимовски, кој полне денеска 16 години. Нека му е сликен роденденот. Дали ме слушате? Дали сте се уште на линија? Добро. Ви благодарам за вашето јавување. Нека му е среќен роденденот. Еве честитки од нас. Што се однесува секако до денешните теми, колку го штитиме македонскиот јазик и во кој контекст е поставено ова прашање, секако е поставено во оној контекст колку всушност и го говориме македонскиот литературен јазик и колку го штитиме од други влијанија, односно од влијанија на други јазици. Дајте, и вие споменавте дека навистина се трудиме и ние како народ секогаш да удоволиме на некој од нашите соседи, па честопати доколку го познаваме јазикот, секогаш го зборуваме тој јазик. Што се однесува до втората тема, поради обилни дождови се излеа реките Треска и Биличка, како што реков, ете, имаме доста поплавени куќи. Во Кичево се прави увид на сите поплавени куќи, иако првишната бројка беше дека станува збор за 70-тина куќи, според последните податоци најверојатно бројката ќе изнесува над 100 куќи. Да, имаме повторно гледачна линија. Добар ден. Добар ден. Повелете. Ја за првата тема би сакал некој збор. Ајде. Колку го штитиме, мислам дека многу малку. Посебно на фирми, на дуќани, на хотели, на... Еве, ја се јавам од Охрид. Многу редко ќе најдеш име на чирилица. Или е на латински, или е на странски, па и нормално е на латински. Редко, многу редко има име на фирма, на дуќан или на некој објект на македонски чириличен јазик. Толку. Пријатно. Добро, ви благодарам за вашето јавување. Да, практика стана во последниве 15-тина години, навистина да се стават имења кои што се на или на латиница или на англиски јазик, така што иде треба малку да покренеме свеста да ставаме имења на нашиот македонски јазик. Што се однесува, како што реков, и до втората тема, навистина представува проблем ова ситуација на чистите изливања на реките во останатите градови. Каде треба да ја бараме, да речеме, вината, одговорноста, колку се грижиме, ете како што рекој некој гледачи, за каналите, зошто се фрлат ѓубре, зошто се фрла по каналите, и дали тука секако треба да сноси одговорност и граѓанинот, или пак тие редовни чистања треба да ги прави општината. Да го слушнеме и следниот гледач. Добар ден. Добар ден, Мартина. Повелете, ви склучивме преска. Да, да не ни замирите. За пауста режиме предупреди, не се грижам. Добро, повелете. Бидејќи стасам да искоментирам околу оваа временска непогода која се случува, тоа од Бога, нели, останува факторот човек да го малку проанализираме. Значи, многу е битно, навистина, градоначалниците да ја вршат работата на ниво. Знаеме што тоа представува, да не губиме време околу тоа. Но јас би ги спомнала и граѓаните.
во смисъл на, знаете, еве пак се спомнуваат пластиките, пак се спомнуваат чешињата, секогаш при секоја овај наваква непогода ни излегува таа слика. Ајде да видиме кој ги фрлани, па ние ги фрлани. Така да, градоначалниците треба да превземат итни мерки, да се секогаш подготвени, да располагаат со механизација, машинерија, човечки фактор, зборувам за бројност, кога тие нешта ќе се случат, но и ние превентивно да делуваме во таа насока. Мислам дека ова е доволно прилично коректно што го кажам. Што се однесува за колку го штитиме македонскиот јазик, јас би рекла едно. Има слушатели со кои се согласувам и не се согласувам, нема да ги именувам и повторно ќе замолам и ќе потенцирам дека е навистина некоректно овој или оној да биде коментиран. Од секој наш коментар ќе се види чие мислење ближи до нечие. Не знам колку луѓето се свесни како на тој начин ја поттикнуваат омразата за која зборуваат дека треба да исчезне. Едноставно говорите им се преполни со омраза. Мислам дека секој треба да се анализира себе си, да се преиспита и да се преполнам доколку може. Што се однесува до нашата заштита на македонскиот јазик, јас ќе бидам многу кратка. Се согласувам со оние кои аналитично, со примери, кажа како нештата стојат. Ќе кажам нешто дополнително. Се случува, еве сега нека испадне ова оговарање, ама не лично кон вас, затоа што од вас не сум го чула и вие сама ќе го потврдите. Голем број ваши колеги, дури и аналитичари, дури и оние што ги нарекуваме као од спротивната страна, спротивна страна више нема, има само една страна во Македонија, тоа со во народот, ама не да го расчистиме, не постои, постои ДПН, и ќе го видиме во финалето. Значи, ставајќи ги владеачките позиција и друга позиција, бидејќи нема на опозиција, на тапет, ќе го кажам следново. Во новинарските кругови, во круговите напишуваните, изговорени зборови одговорно на телевизија, месеци наназад слушам како постепено се протна и се усвои зборот за името, терминот. Уште малку на термит или на не знам што ќе заличи, што е навистина ужасувачки за нашето свето име Македонија да се употребува терминот. Да подсетам дека во духовните сфери името се изговара. И околу тоа ќе го завршам овој коментарот, значи тоа со терминот Господа да се разбереме, овде Македонија, македонски, македонство, за тоа зборуваме цело време. И уште нешто во врска со јазикот би дополнила, дека јазикот ни е нападнат и тоа многу агресивно, да. Се согласувам со тие што мислат така. Прво преку договорот со јазиците, второ еве вестите на Алфа во меѓувреме во ваша пауза ги гледа, па луѓето ќе видат на што мислам, ако не се алергични на гледање други вести освен вашите, јас почит ги гледам и вашите, но и другите, за да имам по-објективно мислење. Значи, јазикот ни е загрозен не само со јазикот кој треба да се пропне како службен на цела територија на државата. Јазикот ни е, да се разбереме, го казва феминацијата, многу загрозен од така наречениот многу, многу корисен договор за пријателство со Бугарија. Значи, тука директно се навлегува во заграда, во јазикот, во идентитетот, во историјата, во сите тие нешта до кои толку држиме и за кои се едноставно видовме што ни приредуваат цело време грците, а дури и нашата политика е веќе склона да зборува за терминот. Еве толку околу јазиците, пријатно попладне ви пожелувам и се најубаво. Верам, исто имајте и вие убав и пријатен ден. Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден, повелете. Добар ден. Повелете, во програма сте. Јас јавувам во Велес, од Велес, и сакам нешто да зборувам во врска со јазиците. Добро. Јас сум личност која многу нешто преживела во животот, се нашла во такви ситуации, кај што морала да зборува и босански јазик, морала да зборува и германски јазик, сум се нашла во држава која за време во Босна
и во тоа време кога беше војната во Босна и кога многу луѓе беа протерани од Босна и мораа да ги напуштат своите домови, една сум јас со тие. Јас сум иначе родом македонка и никога својот македонски јазик не го заборавив. Иако го научи правописно да го зборува босанскиот јазик, каде што работа по институции, кај што морав да го познавам, и на такво работно место, во суд, со председател на судот, со секретар на фирма, со да со прогрес складање, и во школа, во основна школа, а последното запослување ми беше во сода со прогрес складање, од кај што морав за време на војната да ја напуштам таа држава и да заминам во странство. Само исто така, за да можев да работам, без принудена да го научам германскиот јазик. Но сепак, својот македонски роден јазик не го заборавив и диалектот на кој што зборувам не го заборавив. Па за тоа давам апел на сите македонци кои што се во странство во диаспората, им честитам на македонците кои беа во Австралија и одржа многу протести, а од и денешните наши македонци овде во нашата држава моментално ни се чини се заспани и не се свесни што се во ствари десува во нашата земја. Значи, не можеме да им дозволиме на грците да го манипулираат македонскиот јазик, да манипулираат со македонското државјанство, да, со Република Македонија, со идентитетот. Значи, ние треба да сме македонци и да зборуваме македонски јазик. Исто така сакам да кажам дека Али Ахмети пред некој ден со изјави дека не требало да има референдум за јазиците или референдум за името, не го поддржувам истото, за тоа што тој истиот Али Ахмети, пошто е во водител на една партија албанска, го знае македонскиот јазик, а самиот не сака да комуницира со луѓето на албански јазик. Значи, таквите луѓе ја не ги поддржувам, не ги почитувам, за тоа што ги сакам да кажам, ги со тоа ги омаложуваат другите национални националности. Добро. Ви благодарам за вашето јавување. Имајте ви убав и пријатен ден. Јас само би ве замолила да бидете колку што можете пократки, со цел да можеме да вклучиме и останати гледачи. Што се однесува до македонскиот јазик, ја сега се сетив дека познавам човек, односно пријател, кој што по потекло е од Полска и кој што таму студираше македонски јазик. Значи, ова некаде беше па пред едно 7-8 години, ми се чини. Имавме професор токму во Полска кој што предаваше македонски јазик и таму имало доста голем интерес за да се изучува македонскиот јазик. Дечкото перфектно го зборува нашиот македонски јазик. Не го слушна ми следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Прекрасен ден од Арачиново се јавуваме и гледа поскет 5 месеци. Драго ми е. Така, да поздравувам 24. Благодарам. Накратко за двете теми. Ајде. Што се однесува до поплавите, никој не е крив, него реките се криви за тоа што премашиле патот. Поарно да ги снемаме реките тука, тие води обшто не ни требат. Тоа јасно и гласно на кратки точки, после коментирајте зашто тоа. И сега што се однесува до колко се штити македонскиот јазик или колко е заштитена со таа процедура како што треба. Чудна работа, не знам колко кошта овој македонски јазик во светот, што светот више конкурира кој ќе го купи повеќе, дават нешто,
а тоа се знае дека јазикот е јазик, нити се купува, нити се продава, него другите работи почна малце на литурмаджи да бидат. И од време, не сега, не ги затечавме сега, сега више избуна вулканот, а цело време вриеше вулканот, мислим на овие две и по деценија и три деценија, да речем. Ќарето. Ќарето сега вака. Грците не признават обште една буква под М да биде, а не Македон. Ние сега, јас сум албанец, ама за несреќа или за среќа тука сум, пред не знам колко илјади веку. И колко сега јас имам болка во тоа, овој не новчаник бит пазарски да отвараш имам пари толку или немам толку, него тука е навистина болка. Затоа што менеджерството кој менеджира и кој врши трговија со оваа тлу, тоа е нешто друго, сачин друго и тие ќе се открива. Добро. Да, инако име и презиме постои, ќе постои. Сега се враќа бумеранг. Грците не признават македонски јазик, па македонците, моите браќа, сограѓани, браќа ги викам, тие не признават албански јазик. Види сега како дојде за качката пак тука кај нас. Душманите го метнат од околу и доаѓа да избувне тука. Е, ту е работава, ама нема да избувне. За тоа што криви сме, за тоа што постоиме. И реките се криви и обште зашто постојат тука, ние сме само свети луѓе и ни нигде не сме криви. Со кого ние треба да се расправиме сега? Со ниједен комшија не зборуваме на комшиски начин. Кој ќе не подржува нас? Кој зборува вистината за нас? Вистината не се зборува на овој начин. Кој не сака нас околу од комшиите? Никој не сака. Ние сме на голина на... И како што ќе ни рече другите, ние мора да го правиме тоа. Затоа што не сме сложни, негираме брат со брат, комшија со комшија, зошто ти не си вака, него си така. Так, и околностот, надвор, само си гледа серво нас и добро ми му дојде некоме. Толку имам. Ви благодарам за вашето јавување, имајте убав ден. Колку го штитиме македонскиот јазик и поради обилните дождови се излеа реките Треска и Биличка. Добар ден, повелете. Абе, кој беше овај предавање што ми држи мене? Добро, господине, ајде, ако сакате да зборувате на темата, повелете. Ја викам, за не сум стручнат за јазик и за ова зона, ама за каналот што е затрпан, тоа е затрпан од нас, од несовестни граѓани. За тоа има лек. Ако фрлите едно шише да влези да го извади до реката, ако фрлите шпорет, али не е битно, ќуве во каналот да го очисти. Ако треба еден месец да го натераш, да чисти. Како тоа, има джубраджи што го збираат джубето, како така се во каналот ќе фрламе. Ајде, мајка, по улица чодиме и ќе истресиме. Покрај патот да ти е срам да врвиш, како? Добро. Ви благодариме вам за вашето јавување, да, затоа и го поставив и тоа прашање, колку всушност и наша одговорност што се излеваат реките, колку ние се грижиме за нашата животна средина. Добар ден. Добар ден. Повелете. Ајде мало, после толку време вртење, слушаме одбај, ако ви речам дека и сиве луѓе се јавуваат, ќе се налутите, знам дека ќе се налутите, и ти сите се лутат во тоа. За двете теми помалу. Завчера се уклучив, па дали јас се изключувал, вие ми изключивте, таман што почнав да зборувам и преста разборувањето. За двете теми помалу. И за јазикот македонски, и за овие поплави. Добро, ајде. Да почнам прво од поплави. Овие што се уват сега, ние се поделивне на пријатели и душмани. Ако е во Маровец, одма викат кривје преседникот, што му не му наредил на Господ
да не сме да върни дош и да прави попали. Mm-hmm. Како в преследие е тој што нема сила да му забрани на Господ да не върни дош и да не ги поплавуват луѓето. Тие реките кои ќе дојдат, гледаме ние по цела Франција, по Германија, кај што се држави, што се одат на месечина, испоплавени се цела Кина, цела Франција, цела Индија, да не правим обед, за цела Америка е под вода, и сега кај нас неколку реки стечиле две-три капки вода, три куќи се поплавиле. А, не може така да зборувате, господине. Не е во ред, ви благодарам за вашето јавување. Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Добар ден, убав ден, гледач од Охрид. Добар ден, повелете. Благодарам. Овака, јас ќе кажам кратко за јазикот. Прво, ние мора да донесеме закон дека сите надписи во државата, дали ќе бидат на улици, дали ќе бидат на фирми, каде ќе да бидат, прво мора да бидат напишани на македонски. Само со закон тоа да биде донесено. Да. На овој начин ќе го заштитиме јазикот и од себе, и од другите кои што сакат да ни го одземат дури. Не да го нема, него да го одземат скроз да не постои. За тоа толку. Е, се за поплавите. Поплави имало, има и ќе има. Но и тоа, колку може да ги има помалце? За да ги има помалце поплавите, мора ние да се сложиме, значи, токот на реката мора да го ослободиме во целост онолку колку што е предвидено, значи, према катастарот. Секоја река си има свој ток со ширина и должина. Од извор до влев, до вливот на, во некоја си море или од река во река. Ако сето тоа не го направиме, ако не му го дадеме, значи, местото на реката кое што ѝ припаѓа, секоја таа река ќе не казнува. Значи, ќе се изее во бавчи, во ниви, во штали, во куќи и така натака. А за сето тоа сме само ние виновни. И сега, ние место да размислуваме како да го ослободиме Вардар или било која друга река, ако се појави некое бродче, значи, да не, го, да не дозволуваме да воопшто, значи, таков објект да се вметне во тие води. Значи, на секое вметнување на нов објект во водотеците, тој само може да го смени текот на водата или да направи брана која што ќе прелее и ќе направи после уште поголема катастрофа. За ово, значи, ја би посакал, ако сака, значи, најбезболно да биде да си ја преземе тоа улога градоначалниците и да бидат казнети ако во нивниот реон сите те реки не се прочистени, значи, од изворот до влево од една во друга река. Ако тоа, значи, а тоа ќе го направат ако на време ги чиста сите диви израстоци во коритото на реката. Ако оние несовестни граѓани кои што имаат свои ниви, бавчи и така натака до реката, тие го стеснуваат коритото на реката да прошират бавчата или нивата. Само на тој начин може да се супротставиме, значи, на реката, рекинското место да се остане река и да биде само нејзин ток. Да нема тиња, да нема корења, да нема израстоци, да нема не. Значи, да нема објекти во самата река поставено. И само на овој начин. Друго, не знам што би било по-корисно и по-паметно да кажам. Благодарам, до другото слушање. Ви благодарам и вам за вашето јавување. Сепак, во секој случај, да, важна и совеста на граѓаните, колку ние знаем и умееме да ја зачуваме нашата животна средина. Добар ден. Добар ден. Поздрав да вас и до емисијата на темите ви се пократни. Благодарам. Извинам. Колку го штитиме македонскиот јазик? Колку и да сакам да го штитиме македонскиот јазик, ние не можем. Затоа што имаме турцизам, бутаризам. Има некои зборови кои што вопче не може да се преведат на македонски да бидат. Добро. Сакате и да сакате да го штитиме, не можеме. Плюс, ако поруваме кој јазик е чист македонски, не можеме да се определиме. Дати скопски, дати високи, затоа што па има свој диалект. Да. И не можеш да го упоредиш. Скопје, имаме ние друг, а во Скопје се знае цела Македонија. И сега за кој тај го тупе. Така да не можеш да го упоредиш. Така е. Да, господи, повторно ни се губите. Се губам. Да.
Да. Линијата не е поред. Да, линијата не е добра. Е, да, повелета. И сакам да кажам исто Италија, Швейцарија, кога имат и они не успостување на... Добро. Ви благодарам за јавувањето. Јавете се нешто подоцна, можете до самиот крај повторно да се обидете да се јавите, затоа што не можеме да ве разбереме добро, бидејќи линијата се губи, претпоставувам дека е до вашата мрежа, така што обидете се повторно, пак успееме со цел ни да можеме ние да ве разбереме што зборувате, сепак за тоа и постои емисијата и вие да не се мачите и ние да не се мачиме, обидувајќи се да ве слушнеме и да ве разбереме. Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Гледач од Јевгелија. Добар ден. Колку гледач од Јевгелија? Добар Драго ден. Ми е, повелете. Колку го штитиме јазик, македонскиот јазик? Дали вие кога го зборите, го штите ли вашиот, го штите ли јазикот македонски? Сега кога ја водите емисијата, го штите, така? Е, вака. Јас учев и македонски и српски. Добро. И вие сигурно сте учели македонски и српско-хрватски, така? Не сум учела јас, не ја фатив таа. Да, да. Не сум од таа генерација. Млада, добро. Млада си, добро, добро. Да си жива. Фала. Е, сега вака, македонскиот јазик ние си го имаме и ќе си го штитиме. Вака, да не никој биде навреден, нито обструиран во оваа емисија, јас би рекол вака. Господинот лидер на ДУИ живее во Република Македонија во Кичево, во село Заед. Дали он живее во Република Македонија и, а ме тера мене ја да научам албански? А тој не проговори еден збор македонски. А така да влеземе во Европската Унија. Која обструира сега државата и јазик и како он сега да ја да му го почнем неговиот јазик, а он мене да огази мојот дигнитет во мојата државата кај што живеам јас и тој. И како ние сакаме да бидеме еднакви сплотени како граѓани на Република Македонија? Нели тој е политичар, нели тој знае, нели тој треба да го чити интересот на оваа држава? Така ли е? Избран од народот. Значи, ако гласат и македонци, може. Може. Не тврдам ништо, меѓутоа, знам дека е така. Дека, он треба, значи, он треба да збори нешто македонски. Зашто не зборите македонски? А зашто, еве, унеа дишим. Унеа дишим. Јас, значи, знам, разбирам албански. Еве, колку толку, значи, разбирам. Зашто не ми смета мене јазикот, што не го разбирам. Секој јазик е богатство кај човек. Богатство, така. Да. И сега, на него не има богатство да го знае македонскиот јазик. Сигурно да. Добре. Јас ги школував, моите деца се школували на македонски јазик. И јас сум школувал на македонски јазик. Како што и вие и сите останати генерации кои што биле и пред мене и после мене сите се школуваат на македонски јазик. Па ние мора да си го читиме јазикот. Инаку да ни слушаме грците што нас ни зборат и што ни мушкат овде кај мушки што ни прават. Така не. Така не треба. Ние треба да застанеме цврсто и да си го браниме својот идентитет и својот јазик. Е така се брани и државата и својот јазик. И македонштината. Ви благодарам за встапениот простор. Имате убав ден. Ви благодарам и вам за вашето јавување. Имајте убав и пријатен ден. Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден, повелете. Добар ден. Во програма сте, повелете. Колку го штитиме свој, секој си го штити својот јазик. Ја живеам во албанско население и никогаш проблем су немал со албанското население. Добро. Да. Предходникот што вика дека не зборуваат албанците македонски, никогаш јас су го немал то, само 30 провокации што самите си нанесуваме. А иначе, обште проблем со албанскиот народ су немал. Живеам 40 години со албанци. Добро. Дали сте се уште на линија? Да. Добро. Ако ви тоа беше си... пријатен ден. Да, ви благодарам и јас вам ви посакувам убав и пријатен ден. Колку го штитиме македонскиот јазик е првата тема на која што денеска зборуваме и втората тема поради обилни дождови се излеа реките Треска и Биличка. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете. За двете теми пократко.
Колку го штитиме македонскиот јазик? Значи, ако нешто треба да се штити, треба да зима со закон да се штити она, што е законски донесено и што треба да се спроведе. Добро. И тоа сите си имаме во Македонија и во цел свет, сите си имаме мајчин свој јазик. Дури и македонците имаме свој мајчин јазик, инаку се збора, инашто сеам од Западна Македонија, од Кичево, кај што мислам дека се збори меѓу најдоброто, меѓу најдобрите, најдобриот јазик на литературно македонски, и сум среќен, сум се завршил осмо одделение во првото школо на кое се предава македонски јазик во селото Подиско, Лене Далковски. Меѓутоа, имаме сите свој мајчин јазик, сакам да кажам, од источна Македонија до Западна Македонија, македонскиот јазик се разликува. Значи, тоа е мајчин јазик. Значи, како македонците и така сите други националности кои чувствуват, али албанци, срби, турци, руми, българи, си има свој мајчин јазик. Значи, никој не е против мајчинот јазик. Значи, детето кој се родит, се барат мајката. Таа што ме најблиско ќе се научи на свој јазик. Меѓутоа, ние треба да опочитуваме она што, ако живееме во Република Македонија, јас ако зборам на диалект кој не одговара, кој не може да разбора, тоа е на источна Македонија. Македонија се прави меѓу македонци, ме зборам пред другите, пред другите разнонеси. Значи, ние треба да го употребуваме на литературниот македонски службен јазик. Тоа се би донесено со закон. Значи, се зборувам како што контактираме со вас и од другите, да зборувам на еден разбилив јазик. А во Македонија е службен јазик, македонскиот јазик. Јас сум учил за време Сафаре и српско-хрватски јазик. Зошто? Српско-хрватскиот јазик беше најголемо, најбројно онако жители кои зборуваат во Југославија, србите, хрватите, босанците, црногорците. Затоа сите што чинува во Сафаре моравме да учиме во школа. Значи, не мајчин јазик во школата, но учеше на тој службен јазик кој беше прв службен јазик во Југославија, јако беше македонски службен исто во Југославија службен јазик. Така се сложно со сите претходници. Не имам против ништо пред албанците, меѓутоа сите држави кои живеат во Македонија, и македонците, србите, албанците, бугарите, ромите, како што рекох, сите треба да го учат македонскиот јазик, затоа што се живеат во Македонија, и тој да биде прв јазик во Македонија. А сега ние овие што изиграваме ова, како што рече претходот Али Ахмети. Али Ахмети не верува да не го знае. Тоа неговото село има денеска живе човекот Касум си, кога го поздравувам, албанец, кој знае македонски кој дар бил во нашето работа кај нашето, како прост човек, македонскиот јазик го знае многу вало. Значи, не да не го знае Али Ахмети. Исто тоа е некој камприц, некој инас што сака да води и да не просира тоде. Исто имам албанци кои пријатели кои зборат по-добро македонски јазик од многу македонци. И нивти интереса ги тера да учат на факултет во Свети Кирил и Метод Университетот во Скопје. Значи, самите ви кажат, ние сме Македонија и децата сакам да бидат специјалисти и стручњаци да разбират тамо кој ќе се учи македонски јазик, затоа што Македонија живе. Значи, да немам омраза, затоа не ова омраза, ова е укажување едно мислена. А за водите, сами, за водите, самите, мислам, допринесувам било дојдеќи бијаци, било потоби во светот, тоа не може, како што ќе претходни гледаш, Господа да го заправим, тоа е негова волја по негова промисла, меѓутоа ние она што ни го дала треба да го заштитиме, ние не што не сте го заштитиле. За време на СФРЛ имаше закон да не се населува села, се градува во полето кај се обработува земјата. Значи, имаше закон, се спроведуваше тој закон. Меѓутоа, нажал, денеска, покрај реките, покрај зерата, по полината, селата се селија, се е поблизо да се во полето, обработувањето земја се уништува. И по реката Варда пиме се града тамо бродови, некој не знае што, како, и одржливостта на оне нечистите работи, пластиките, јас им желим од Радика кој ќе почне од извор се до Дебарско езеро, тоа вол, пластика, се тоа, значи ние допринесуваме и треба се донеси закон за заштита, како што рекол многу преходници, кои не се придржаваат од таквите работи да се плаќа казна. Значи се со закон да се почне јазикот и дури и овие плавите, значи треба да колку толку барем да спречиме. Ви благодарам и вам за вашето јавување. Кога станува збор за отпадот и за пластиката, постои организација во Македонија и те можете да ги пронајдете и на интернет. Ми се чини дека или иницијатива Сдружение нема фаќете за збор како до нула отпад и навистина имаат интересен начин кој што може да се намали отпадот кој што го правиме ние во нашите домови. Чисто е да може да се информирате доколку сакате што помалку отпад да имате во вашите домови.
Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Повторно. Се да видиме дали ќе има прекин во линијата. Ајте, повелете. Да не се повторуваме за јазикот, пошто доволно се кажа. Добро. Сите го зборуваме. Така да би рекла сега нешто за истекот на водите во Македонија. Имам случај со бајле да видам прилика, у ствари, да видам Лепенец колко е надојден и како го менја токот на течењето, оно си бара кај што му е на, кај што е на водата, токот водобар да се излива, она таму оди. А нема што нема гранки. Гранките се исто треба да се чистат, не треба да се оставаат. Затоа што јас се сеќавам на 62-а, кога беше поплавата, која постоеше могучност да се излие браната, па бегавме од домовите, одевме во Ѓорче Петров на брдото кај касарната, да се, ако во случај се излие, беше тоа се поплавено. Ние, граѓаните, не сме уопште совесни, немаме грам култура према природата, а природата знае така многу да не казни, што ние не сме свесни за тоа. Вардар не знае ни да пере, па да се фрлат машини во Вардар. Вардар не знае ни телевизија да гледа, па се фрлат телевизори во Вардар. И кревети стари, железни, тоа се спречува собира да не може водата да си оди правилно кој што треба да тече. Ние самите граѓани си нанесуваме зло на себе, па бараме кривица во реките. Реките не се криви, ние сме криви. И затоа секој граѓанин треба да биде совесен, знае кај треба да се фрли ѓубрето, дали да е тоа стар шпорет, дали е тоа машина расипана. Вардар не е за отпадни работи да прибира. Така да граѓаните треба да се освестат сите сами. Ако е убаво што не го стават шпоретот или машината во дневна соба и нека им стои за украс, па да видат колку време ќе можат да издржат да го гледат, тој предмет не е непотребен за гледање. Така и на вартар му смета се што му ставаме. Ако е вода, водата е поосетлива него што ние можеме да сватиме дека водата може повеќе да разбере него што ние разбираме. Затоа ги молам граѓаните секој да биде совесен, ни по планините да не ги фрлат кесите со ѓубре, ни по водите, него се знае каде се фрлат ѓубрето. Контейнер или канта за ѓубре. Нека фрлат и че немаме ни поплави, че немаме ништо. Пријатно и се најубаво. И благодарам за вашето јавување. Имајте убав ден. Добар ден. Мартина, добар ден. Само на кратко, за, мислам дека еден слушател малку ја дислоцираше овај, ја измести темата и ќе би настанало недоразбирање. Човекот кажа дека живее во албанска средина и никогаш немал никаков проблем со, со албанците. Значи не е воопшто темата во односот со албанците. Јас исто така, вие знаете колку пати се јавам, живеам во средина многу близка со албанци. И исто така сум кажала дека се бавам со јазици и многу ми недостасува тоа што не сум го научила, односно не сум направила избор да го учам и тој јазик, затоа што понатака во животот ми се појави како потреба. А сега навистина би ми било многу полесно и поудобно. За да ме разберат гледачите, што сакам да кажам. Мојот родител, мојата мајка е странец. Мојот мајчин јазик не бил македонски. Мојот јазик е македонски, затоа што сум државјанин на Република Македонија, затоа што Македонија е моја татковина, затоа што јас сакам Македонија и затоа што услов за да се биде документирано со документи државјани на една земја, основно е за било која земја да појдете и да побарате државјанство, услов број еден е познавањето на јазикот. Значи, ова мислам дека треба да го расчистиме на ова ниво, а не дали сакаме некого или не сакаме. Мислам, непотребно се навлегува во тема која едноставно не го покрива она што сака човекот да го каже. Ние сме сите хуманисти и знаеме која ни е целта во ова држава, тоа е со животот. Но кога се зборува за јазикот, треба јасно. Значи, јас најотговорно го кажу, ја кажувам мојата животна приказна, дека странски јазик е мојот мајчин јазик. Но
мојот јазик, на мојата држава во која живеам, чи пасош, лична карта, идентитет и се во животот кој носам е македонскиот јазик. И затоа господинот Али Ахмети на вистина е еден невиден преседан, и ја не знам во партиските кругови како тоа се толерира на високо државно ниво, секојдневното негово појавување за телевизија, каде што без преведувач да го иде по партици совршен македонски јазик говорат. И него, и затоа што им е поедноставно го знаат и го говорат, што по-нормално од тоа, па да му преведуваат на вистина на ништо не личи. И значи не зборувам за неболози, зборувам за тоа што ние секојдневно го гледаме. Еве тоа беше малата корекција што сакам да ја внесам во емисијата уште еднаш поздрав. Благодарам за вашето јавување. Немам уште долго до крајот на денешното издание на емисијата во ТЕК, така што во продолжение ве замолам да бидете пократки, поконцизни, за да можеме да вклучиме уште неколку гледачи. Добар ден. Добар ден. Повелете. Јас се јавувам за првата тема. Добро. Македонскиот јазик треба да биде службен јазик, а инака не ги бранеме луѓето што живеат во Македонија, било роми, турци, албанци, власи, тие може да се зборуваат. Меѓутоа, како службен јазик, треба едино само македонскиот јазик, бидејќи живееме во Република Македонија. И јазикот треба да биде македонски. Благодарам. Ви благодарам и вам за вашето јавување. Добар ден! Добар ден! Добар ден! Повелете! Сакам да се темато да штитеме македонскиот јазик. Добро, ајде. За македонски, слушај, тоа е најважно. Не сакам ја албанците да ми зборат на мене, не сакам албанците да ми зборат на мене албански јазик. Ако му треба, те му албане там не криде, а ние да си тржиме, македонија се сакаме. Добро. Е, тоа е тоа. Ако сака албански, нека си во Албанија да живеја. А тука не смеја онда да ми збори... Ви благодарам за вашето јавување. Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Па во двете теми сме во минус. Добро. Ние сите од менталитетот страдаме. Фашлит ни е менталитетот. Малку ли многу ни фали. Затоа сме растурени. За заедничкото не знаеме, не размислуваме. Не знам и поединачното како сакаме арно да ни е, ако за заедничкото не размислуваме. И затоа ќе спомнам народ. Народ е мноштво организирани луѓе кои живеат на територија од мајката земја. Зар не ви е машно што ние сме неорганизирани? Ниту функционираме, ниту живееме. Што чебе ше тоа мачнината голема од неорганизираност да не знаеме да ја победиме. Благодарам. И благодарам и вам за вашето јавување. Колку го штитиме македонскиот јазик, и втората тема, поради обилни дождови се излеаа реките Треска и Биличка. Како што споменав и неколку пати досега, ете има и доста поплавени домови, така што ми се чини дека и во последниве неколку години навистина доста често не се случува оваа ситуација. Колку сме всушности ние граѓаните одговорни токму за ваквата ситуација, односно за излевањето на реките? Добар ден. Добар ден. Повелете. За двојазично во што се зборувате? Не зборуваме за двојазичност, а зборуваме конкретно за македонскиот јазик и колку ние го штитиме македонскиот јазик. Па нормално ќе го штита, ако сум македонка, јас сум стара баба на 80 години скоро сум. Добро. Страмота е. Тројца во 44-та од моја фамилија заедина за ова златна земја ѓерко. Греота е од Господ, чубарат, дете факултети има, дете си зборват нивно, кои брани да не зборват? Ако сакам, ќе зборвам, ако не зборвам. Разбирам се овде, од кој дојдо во градот, се мешат, разбира некој збор.
Ама да ме натерат со сила да учам, не. Добро, ви благодарам за вашето јавување, имајте убав ден. Добар ден. Немаме гледач, да. Колку го штитиме македонскиот јазик и поради обилни дождови се излеа реките Треска и Виличка. И Биличка се извинувам. Како што реков, околу стотина куќи се поплавени, а како што се јави една гледачка од Струшка, од Струшкиот регион, спомена дека всушност и таму има доста куќи кои што се поплавени. Не знам како е во останатите градови, ети доколку има и луѓе кои што не гледаат од тие градови, може да се јават и да кажат каква е конкретно ситуацијата кај нив. Добар ден или може па селата. Добар ден, повелете. Добар ден, во емисијата сум? Да, во емисија сте, во програма сте, повелете. Сакам да дискутирам за првата тема, колку го штитиме македонскиот јазик. Ајде, повелете. За да биде заштитен македонскиот јазик, како треба да се направи некоја промена во нашиот устав. Затоа што во сите држави постои свој закон дека сите граѓани што живеат во таа држава ќе зборуваат на јазикот што го сносува таа држава. Например, како во Швајцарија, сите зборуваат на швајцарски без разлика од која држава се дојдени и службен јазик во швајцарски. Само сакам да ја запрашам граѓаните, не сакам да ги именувам, скоро околу 70% живеат во Швајцарија, дали го користат албанскиот јазик или зборуваат на швајцарскиот јазик. Ви благодарам и сте убав ден. И благодарам и вам за вашето јавување. Дали имаме време за уште еден гледач? Ете така, да. Навистина се овие теми важни токму и затоа денеска и ги отворивме. Јас се надевам дека во некоја следна прилика ќе имаме можност да зборуваме конкретно за македонскиот јазик и за тоа колку ние всушност го штитиме и го сакаме и го негуваме македонскиот јазик, колку всушност зборуваме и ние литературно. Се зборуваше секако и за диалектите, морам да напоменам дека диалектите се богатството на македонскиот јазик. Навистина имаме диалекти во оваа држава кои што се богати, кои што се интересни, меѓутоа во како што рековте вие на јавни настапи треба да се говори токму службениот односно литературниот македонски јазик. Јас тука би сакала да ви се заблагодарам што бевте дел повторно од ова денешно понеделничко издание на емисијата во текст. Надевам дека ете убаво започнавме оваа недела. Повторно гледајте не утре во истото време од 11 па се дока 14 часот, а денеска токму во 14 часот се најновите информации од Македонија од светот. Останете со програмата на телевизија 24. До гледање од мене.